Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Кај е? Ми се закацна, се добро си? А, добро сум. Океј, убав ден ви посакуваме, убаво попладне се разбира и остатокот од ова попладне или вечер, како сакате, поминете го и понатаму на Телма телевизија, затоа што, како што можевте да видите, денеска ќе биде весело, па кога не било кај. Да, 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 ама да, да, денеска да, да. Посебно весело. Да. Значи, во студиото ни се заедно? Ајде. Ајде. Идеме вака? Да. Игор Димовски и Ташко Бруевски. Пауза за ракија! Добре, ви дојдовте, ќе почнеме со муабет, но прво да почнеме со музика како што треба. Староградско? Може староградско? Староградско. Ајде, ајде. Да, ми е потешно. Ајде, нешто староградско. Ајде, староградско нешто. О, песна, добро. Е, Одлично е староградска. Многу Сараево. Многу е, многу, да. Па добре дојдовте. Добре дојдовме. Може инструментите да ги ставиме, малку да се промуабетиме. Навистина ни е драго што успеавме да се организираме и се разбира да се видиме во нашето студио. Додуша, Ташко не ни е прв пат, ама прв пат ни е Ама прв пат овде. некако гостин, О, гостин Таше е вако. дома. Таше е со сите. Ама сега е со пауза за ракија. Така, чекај, прво почнуваме со имево. Игор, стварно, од каде пауза за ракија? Уф, не знам, така ми дојде преку ноќ. Ти си по ракијата или дека е пауза, Не сум, па не кога сум, е не. пауза, ти Асоцира, ми да. Не сум баш по ракијата. Напил ракија некој и му дошло. Баш Ова му зажежило и му текнало. Баш сум спортски тип, еве и Таше знае. Да. Како ми дојде, не знам, кога кажав на моите пријатели дека ќе биде, па немој, ти си луд, ќе ти се смеат, нешто ти е стереотип. Да. Е, кога запали после името, па тоа е супер. Многу добро име стави и така да, не знам, стоеше долго време во глава. Како го замислуваше како проект, како го Проект, да. замислуваше? Што вивна прво како Па нели инспирација? седнуваш да Да мислиш да како да мезиш, правиш? Да одмараш и правиш пауза за ракија. А, така, добро. Така го имам како концепт, како проект во глава. И фала на Бога, добро, добро е прифатено, морам да кажам. Не Еден од најслушаните, најпуштаните проекти музички македонски на YouTube, односно, нели, на социјалните мрежи. Одлично погодено, таргетски за сите веселби, сите ние кога правиме веселби веќе во ова дигитално време, не, порано се бараше радио, нели, или CD. Да. А Сите сега ние пауза сега за бараме на ракија. YouTube некој микс кој што ќе пополни, дали ќе биде тоа излет, дали ќе биде тоа некаква веселба, концептуално навистина одлично сработено и самото тоа го покажува успехот, нели, и на кецот, двојката, тројката и од пред месец дена И на четворката. четворката. Пуштајте ја во позадина Пуштај во четворката, позадина да ја пошто трае слушаме. таа, трае. Да, додека Долга е, слушаме, да, ќе си муабетиме инсерти, ќе Кои се гледаме. дел од пауза за ракија, кажу ми се, како Па, проект? пауза за ракија е голем, голем тим. Не би можел сега да ги набројам сите. А тебе ти, нели, како одат работите, пауза 1, пауза 2, пауза 3, нели се Тимот се зголемува и менува, се намалува, додава, така? се вади, како е? Со мали модификации, мали модификации. Голем број на пејачи, артисти, музичари, пријатели кои што учествуваат во Реализацијата. во видеото. На последниот проект имам помош од Ташко, тој беше, ми помогна со миксот и со мастеринг на целиот проект, бидејќи Седи Ташко дека помогнал, гледа. Ташко. Важен. После ќе го Важен, вклучиме да. сега, ќе го вклучиме. Да, Пауза за ракија 4 е снимано во лично моето студио и голема ми е честа што е тоа така. Претходните паузи се во други студија, а кога снимате во различни студии немате многу време за експерименти и истражување. додека кога снимате во свое студио, имате време да запиши, бриши, нели? И сметам дека овој проект Пауза за ракија 4 е нај Види, овде и видеото е сосема различно од другото, ако споредиме. Оно да е концептот тоа, но тука има и приказна, Да, и има приказна. Снимано е, преснимувано, па анализирано дали ќе помине кај публиката и доста е работа, не ви таши го за тоа. Сашко, како си ти во тој дел, да речеме, еве, Игор снимал нешто, те вика тебе, ти слушаш и му викаш, не ми се свиѓа, идеме поново? Како да работите? А? Не, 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 и соработкава со Игор ќе не интересира, ти си дел од многу екипи. Се знаеме одамна, 15 години може, уште млад он беше. Ама талентиран што се гледаш уште од Уште од тогаш. Сега талентиран, ама стар. Ама види сега, доаѓа години. Сега е таман. Сега е таман талентиран. Не, не, супер, што од старт се гледаше дека ќе биде. Сега малку да се пошалиме. И како човек е многу вреден и упорен. Тоа му е добра одлика и успеа. Многу работеше, он е воркохолик. Сега да не спадне го фалам многу, ама стварно е. Таше, немој вака сега. Не, немој, Таше. Стварно, и се знаеме одамна. И ја, нели, си работев моја работа, он си работеше тоа што го работи. Јас со музика на друга страна, он на друга страна. И лани така, случајно едно кафе пиевме, вика, ајде бе, вика, да работиме заедно, ајде бе, вика. И така ја станав дел од проектот. И ми е драго. И еве работиме сега заедно. Си помагаме и настапуваме многу. Да, навистина рековме, нели, за успешноста на проектот, кој што сам по себе си налага веќе да се направи, нели, таква група, со оглед на тоа што луѓето го сакаат, го слушаат, нормално дека сакаат и во живо, во некои одредени прилики, нели, да можат да ве викнат. Така да верувам и натаму се плановите, нели? И затоа и Ташо е веќе како дел од екипава. Веќе функционираме како бенд 4 години, од кога и, нели, искочи Пауза за ракија 1. Самата гледаност и самото видео кое што беше присутно на YouTube си побара да тоа премине во една група бенд и да почнеме да со живи настапи. И со тек на време правиме апгрејд, секој во групата си има своја улога. Ташко е одговорен за звукот и миксот во бендот, имаме човек кој што е одговорен за да го намести стејџот, после тоа да го собере, имаме осветление, ефекти со нас, така да полека се трудиме да следиме некој тренд и да одиме нагоре. Сега мене ме интересира она најбитното, изборот на песните. На песните, така. Колажот, кој како го реди, кој го има зборот, како се собира инспирацијата? Па како се собира, што да се стави, анализираме што сака, скенираме што сака публиката да чуе. Така, да. Доколку имате способност да предвидите што сака публиката да слушне, во тој дел сте успеале. Така. Доколку импровизирате и не знаете што да презентирате, тогаш е многу тешко. Јасно. Ако луташ ќе ќе се изгубиш. Да, да, јас мислам дека еве и по нашите настапи, генерално нашите настапи се sold out, распродадени. Верувам дека на публиката им е интересно, свириме малку поинтересен, поразличен програм од другите групи. Миксаме R&B со електро, со народна музика, со балкански. Како што имавме можност да чуеме на старт, нели? Е, така, баш тоа го правиме ние на нашите живи настапи. И се надевам дека, ете, ќе имаме и други проекти, и нови материјали, здрави, живи сме. Види, добро е што, еве, самиов овој проект и успешноста на YouTube како медиум, дефинитивно ќе ги поттикне и нашите изведувачи малку повеќе да посветат поинаку, може. Внимание на такви проекти. Затоа што таму еднината фали и треба да има повеќе. Знаеш како, треба да се фокусираат младиве дечки и новиве бендови да направат нешто различно. Така. Не може да се копираме сите еден на друг и да снимиме свадбарски сплет еден и да очекуваме дека ние ќе направиме кариера со. Не е возможно. Публиката многу сака да слуша македонска музика, но сака поинакво руло на сета ситуација, нешто поразлично од. Да не идеме подалеку, да извадиме глава во соседството, да видиме што се случува таму, па малце да украдеме нешто и да, да, се е смислено, само треба да се Така, така. адаптира, така ли? Така, да. Добро. За загревање одиме сега со игра, може? Наопаку сега. Опаку, сега учкуруш, бучкуруш. Шопска салата сега со ракија. Ракија. Денеска шопска салата, бре. Добро, одиме сега со нашата игра „Кој сум јас?”, па потоа ќе Дашко знае како се игра, така се сеќаваш, како знаеш? Дашко гледал. Нешто гледав, ама не запамтив. Не запамтив, сега ќе ти кажам. Нели, ликови кои што се напишани на овие очила, кои што вие си ги ставате на глава, нели? Дашко може, дозволено е дупли очила. И преку другиот, со кој што ви помага само со да и со не, се обидувате да дознаете кој сте вие. Значи, кој сте вие? За тоа прашувате, а не кој е тој што го гледа. Јас прашувам, он одговара или? Ти го прашуваш него, а тој само со да и со не може да ти помогне за ти да си погодиш кој си. Да. Стане! Прочита? Не. Чекај, не ставај. Исклучете превју, само Ма не се гледа нама, ама добро, ајде. Превјуто, ваму, Игор. Чекај да исклучиме. А, Игоре, Игоре. Прочита? Не, не, не читаш. Ја ништо не За да биде интересно. Ја ништо не видов. Добро. Океј, благодариме. Повели? Добро. Е, ова можеш да го прочиташ, неговото. Можеш да го прочиташ, само твоето не го читај. Ето така, ставај сега и ти очилата. Чекај, дупло, дупло, дупло ти се гледа. Ајде, извади ги на кратко. Ќе гледаш така? Не, може со два пара. Ќе гледам, да. Не, ја више видов. Виде? Кој си ти, виде? Не, го видов него кој. А, добро, него, добро. Е, сега. Разбирате што пишува така? Значи, Дашко, ти прашуваш за себе самиот, значи, машко сум, он одговара да, не, он прашува за... Машко. Па, може и да си женско, прашај. А Игор ќе ти одговара со да. Што ќе кажеш за мене вака? Не, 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 не треба така. Само да и не. Треба ти одговара. Дали сум јас позната личност? Да, многу позната. Дали сум глумец, музичар? Чекај, чекај, ќе ти одговара да, не. Глумец сум? Не. Музичар? Да. Дали свирам на жичени инструменти? Да. Дали имам преку 60 години? Да. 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 Секако. На Балканот сум познат? Да. Да. Владко Стефанов. Така е! Браво, Дашко! Не виде? Не. Не виде? Браво. Браво, асоцијации одлични. Добро. Ајде сега, Игор, знаеш како изгледа тоа, прашувај за себе. Дали сум музичар? Да. Да. Па може да го гледаш. Како стои? Гледај ме. Дашко, твоето извади, готово, заврши. Ти заврши работа. Врати ги сега. Смени ги очилата. Ајде. Дали сум од Скопје? Не знам. Не баш, имаш живеено во Скопје, ама не си од Скопје. Многу да му помогнеме. Добро. Дали свирам на жичани инструменти? Не. Не. Клавиатурни? Да. Да. Дали сум познат? Да. Да. На времето поготово. На времето поготово. Дали имам 50 години? Кажи му, кажи му, за да не се вртиме. Веќе си починат. Аха. Аха. Ајде. Дали сум хармоникаш? Да. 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 Кочо Петровски? Не. Не. Другиот. Ќе ми текне? Уште по другиот, Ќе ми текне? Ќе ти текне. Ќе му текне, Ташко? Јас само еден збор да му кажам. Си ја свати сериозно работата, гледаш како ќути. Гледа, ќути на страна, да не му помогне. Дали сум помлад од Кочо Петровски? Не. Не. Помош. Хармоникаш? Ајде, помогни му, што? Хармоникаш на кралицата. Добро, готово. Ема толку. Стево Теодосиевски. Така! Добро, не ми текна, да, Да, добро, добро, ако, добро. Да, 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 имаше, бога ми. Мене искрено синоним за хармоникаши ми е Кочо Петровски. Да. Да, исто и Стево е почитан, но не Не ти текна на него. Види, во оваа игра, посебно со одредени гости, сакаме нели да спомнуваме големи уметници, големи имиња и верувам дека успеваме, нели, да ги потсетиме и да преку тоа, нели, малку и да ги запознаеме новите генерации. Океј. Ајде. Знам дека најубаво ви е кога свирите, така да ај малку да здивнеме со песна. Староградско. Староградско, да направиме од втора. Ај, сега стварно нека биде староградско. Види, пак, так, отиде времето, пола емисија заврши. Така да, одиме да чуеме уште нешто, верувам, на големо задоволство на нашите гледачи и нашата публика. Како што е таја чаша полна со вино, така е и моето срце полно с јадови. Така е и моето срце полно с јадови. Дај да пијам, мила мајко, да се опијам. Дај да пијам, мила мајко, да се опијам. Јадовите, мила мајко, да заборавам. Јадовите, мила мајко, да заборавам. Се вика вака. И да пиеш, мили сине, фајде, сине. Тука ли е ракијата? И да пиеш, мили сине, фајде, сине. Ја земи си, мили сине, пушка бедака. Па појди си, мили сине, в гора зелена. Фала ви многу, многу, многу. Вчера во играта што ја играме сега, како следна, со Погоди го зборот, ја имавме берданка, па се објаснувавме што е, како е, така, така да, се ова, види, како твоево Пауза за ракија 1, 2, 3, така и ние Никој како 1, 2, 3, па споено ни. Сериски. Игор, слободно можеш да оставиш хармониката. Така. И да изиграме, некако сакаме малку музика, малку игра, на малку несекојдневно, се разбира, да се забавуваме денеска. Чека, одиме вака. Сега нешто друго. Значи, ќе ви пуштам ја Gangnam Style у позадина, на слушалки, а до мене треба да седне оној кој што прв ќе го погодува. Ќе ги погодува по пет зборчиња. Да. Пет зборчиња, ката ти ги читаат. Е, па шо да направам? Нека излегуваат од чашката. Што не кажа во живо ќе отсвиревме, бе? Све ти прочитаа. Све ме прочитаа, нема шанси. Нема шанси. Се е поврзано со ракија. Се е со ракија. Врти, сучи, па, врти, сучи, ракијава денес. Ракијата е најважна. Така да, Игор, ај прв. Игор, ајде, дојди овде. Добро. Таше, по пет збора извлекуваш, му го кажуваш, со тоа што тивко, без звук. Да. Затоа што слушалките се мали, знаеш, ти си техничко лице. Да ти прочита од устни, тоа е муабетот. Значи, ја пуштаме Gangnam Style, треба да погодувам зборови? Да. Таа треба да те буни, а ти треба да го погодиш зборот што Таша ќе ти го кажува. Добро. Да, да не го чуе. Од песната, така? Не, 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 не од песната. Не, не, од ракија, поврзано со ракија. Песнава само е да да те буни. Да те буни. Ја слушаш, све окей, јако, добро. Ти можеш да си играш, а Таше нека почне. Ајде, Таше. Шпиритус. Шприцер. Абе, шо има врска шприцеров со ракија? Ајде. Шпиритус. Шпиритус. Браво! Потивко, Таше. Потивко, не знам како. Само отварај уста. Не ги ставај тие внатре, ете така, многу. На страна. Ајде, одиме пет зборчиња. Мастика. Што ти доаѓа, кажи? Милиција. 2,5. Ајде уште еднаш. Дај друг збор. А, овој не може да го погоди. Може, може. Може, ба? Ајде. Истиот, истиот. Ќе му помагаме, ајде. Ајде. Пијаница. Сега почни со пантомима. Пијаница. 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 Ајде. Добро. Ама си играме. Sexy lady. Gangnam Style. Не, не. Бокалче. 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 По? Б. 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 На Б почнува. На Д? Б. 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 Бокалче. Боемџија. Не. Во што ставаш ракија? На Б. Б. Бо. Бо. Дај, убаво, кажи го. Е, убаво ти кажува. Бокалче. Ти покажува. Да, едно. Бокалче. Бокалче. Добро. Ој, понатаму колку поминаа? Па четири помина. Три. Како тргна работава, и награда ќе земе. Готово. Чекај, некое полесно. Ај, види. Ама не ги чита, ќе треба и ти да погодуваш. А, значи. Жолта. Така е. Сменете. Ајде, од прва да помина. Ги прочита. Ова го прочитав. Добро, тоа тргни го, чим го прочита. Ајде сега. Ако го прочита, тогаш нека го погодува. Ајде. Лозова. Браво! Ајде се сменете. Готово, одиме change. Абе, дај, дај уште, таман навлегов се. Таман се навикна. Добро, таман влегов уште. Би се припи ракија се, овој, што е. Маст. Бокалче, чоканче, лозова, жолта, сите поими. Ајде, видиме што остана. Таше. Чекај да стави прво слушалка. Ајде. Не ги изговарај, само со звук. Gangnam Style. Тн, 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 тн. Ајде. Оп, он ги бира. Сите ги пројдеме, што ги бира. Толку А поише има кај него, или не? Па толку се, не. До. Домашна. Точка. Точка. Долга жута. Дупла жута. Точка. Точ. До, точка. Не, бе. Ова последново на крај. Домо. До? До, точка. До точка. Така е. До точка. А, до точка. На крај, така се вика, до точка. Да. Не знаев ова. Игор. Шо? Казан. Цаца. Казан. Казан. Казан, така. Може. Да не му кажа некој, да. Не, не, и уште нешто имаме. Ајде. Да, уште две. Ти најтешките ги одбра. Па ја ти ги бираше. Домашна. Чашка. Е, чашка, ама каква е? Чоканче. Така. Така е. Чоканче. Среќа што се разбирам од ракија. Да, да, да. Шливовица. Е, ова е најлесното на крајот, да? Има уште? Толкува? Уште има? Што извадивме? Степени. Степени. Сепа. Степени. Ракија, јака. Степени. Степени. Сепаре. Степени. Ракија, јака. Степени. А. Како? Степени. Колку? Ова со јачинава. Не. Јачина. Колку? Ракија. Јачина на ракија. Колку што е? Колку што? 50-ка. Е, тоа е, ама како се вика, 50-ка, што е? Со С. Степени. Степени. Таше, степени. Степени. Не знам. 50, 60. 50, 60, да. А што се тие? 50 степени. Така, Така е, степени, степени, Таше. Е, бе, Таше, бе. Таша. Ги погодивме сите? Готово. Да, готово. Ај, добри сме. Готово, ајде сите назад. Тука сме, 2:2 нерешено. Да, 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 скоро. Бараш одиме. Така Е, е. добро е, добро е, се снајдовме. Видиш, ќе речеш, Не, се поврзано со ракија лесно. Не, бе, брат, со слушалици бе, шанси нема. Те буни малку Со Gangnam овој Style. Псај, ама добро, тоа е. Океј. Gangnam Style. Имаме време малку и да прошараме од оние наши интересни прашања на секојдневни, па малку и за вас нешто интересно. Да. Вика, Аха, ајде. Ајде, Кате. Аха. Сте отишле ли на свадба непоканети? Јас лично никогаш не. А си згрешил на место кај да отидеш, на место таму си отишол на друго место? Како гостин? Не како гостин, никако Како професионално знаеме често да залутаме, како има пет сали во објектот. Да, да. Добро. Често пати не кај Трајче и Елена, него Добро, кај други некои. Да, али како гостин не. Не? Ташко, тебе ти се случило? Не. Не? Непоканет нема шанси. Непоканет не? Ја и Не, да поканет. залуташ, да. Тешко е, да, Тешко да залуташ, не непоканет, да згрешиш. Да згрешиш сала. Не, не. Да згрешиш ресторан. Лани за малце. Не Кристал сала. Да, во Радовиш, ама среќа Игор се јави на време, иначе ќе се Знае, често се деси. Хотеливе прават, нели, со пет-шест сали објекти, а не најавуваат во која сала ќе бидеш. Точно, са, нели? Нормално да згрешиш. Или ист ресторан на две Да, локации. да, исти ресторан, Игор среќа се јави, еј, младите се вика Димитар и Да, да, да. Еве, Радовиш имаше еден ресторан, нема да го спомнувам. Исти ресторан, ама на сасвим друга локација, знаеш? Да. И се оди ти погоди кај си. Да, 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 тоа е обично кај што И се слуштавме, се искоригиравме и добро е се. Добро, има ли нешто што успева да ве налути во животот? Или што ве лути највеќе? Што ве провоцира, иритира? Лицемерие. Лицемерие највеќе, да. А живееме некако во време кога се повеќе луѓето лицемерни. Од ден на ден се повеќе и осознаваш се повеќе лицемерни особи. И што правиш тогаш, Игор? Па едноставно се дистанцирам и не сум тип што се расправа и кара, едноставно кога ќе видиш дека имаш работа со некој таков, треба да се дистанцираш. Така е, да. Барем јас така. Таша? Па, во принцип и мене тоа највише ме Те нервира? Некои ситници такви ќе ме изнервираат, а крупни работи не може да ме изнервира. На каква крупна работа, па, например? Па нема, например, на нешто што секој би се изнервирал, ја може да исколирам. Ништо, да исколираш. Ама некоја глупост може Некоја глупост. да ме извади од кожа. Леле. И како реагираш? Па. Изваден од кожа. Вака не личиш дека реагираш така, затоа. На времето така бев малце по импулсивен, ама сега Сега со годините, Е, со годините, тоа отрпливо. Да, да, да. И више се шалевме со колегиве. Аха. Имам список на 20 работи што не може да ме изнервираат. Не може. Да. Добро. Која сме кај списоци? Без што не можете да издржите еден ден? Аха. Без музика. Без музика? Добро. Па ја можам. Ако решам за нешто, можам и Можам и да издржам. Можам и да издржам. Ај нешто вака прво што ви доаѓа дека не е музикава, нешто што Па, не знам. мораш да го направиш дента. Што мораме да направиме? Па цигарче оваа работа. Цигарче. Ја цигари не пушам. Значи кафе. Али спортувам, одам по скали секој ден, така да. Секој ден? По скали? Па малтене секој ден. Одам по скали, да. Од Чекај, ова наменски скали за вежбање или овие у зграда? У зграда, од први до четврти, да. Не го користиш лифтот или нема лифт? Не, не. Без лифт, 40 пати горе-доле. Чекај, чекај. 40 пати? Да, да, да. Секој ден? Па скоро. 40 пати? 40 пати, да. До четврти, надолу. Од кога тоа? Како? Зошто? Па веќе години. Аха. Да, и многу. Као... Има ефект тоа, ја да почнам 40 пати. Значи, пола сат одвој од сабајле, тоа е спас. Ја не би можела до први да се качам со. Ние имаме колега Џевахир го качува по три пати. Не, три пати. Абе, почна на први, еве го, уште го качува. Три пати не можеш да го качиш, Џевакир, ама еднаш. До 40. Многу е тоа. Јас на трети ќе ме бараат. Со лифт. Ќе ме бараат, бре, легнат доле на скали. А имам другар што се качува нагоре и после со лифт се враќа. Има и такви опции. Ама добро, ама види, па не е лошо, се качува нагоре, тоа е најнапорното сега, за надолу. Тоа е исто као степер, она машина на за вежба. Мислам дека и потешко, од качување по скали е потешко од степер, да знаеш само. Која е вашата особина која не можете да ја поднесете кај себе? Станување доцна. Добро, тоа и? Станувам многу доцна и Што значи доцна? За ручек време? Па, знам, у 12 да станам. Па, ние музичариве нямаме работно време. Да. Да, ама и сега со студиово? Студио ќе заглавиш до 5 сабајле. Осет се губи, така. Се губи осет, да. Тоа е нешто што ме нервира, а сакам да си дадам задача да станам у 7. Секој нормален човек. Така. Да. Да. Али кога немате со години ред и работно време стандардно, се губи. Тогаш е наопаку. Да, да. Рутината. Да, да, да. Таше, ти исто и ти си Па мене обратно, мене ја рано станам. Ја рано станам. У 5 е нула. А како И тоа ме нервира и не можам да го сменам никако. А со настапи, да речеме, пошто ангажиран си прилично. Како и да е, ја у 7 сум на ноге. И у 4 ќе легнам, ја у 7. А попладневна дремка практикуваш? Па ретко. Кога собираш енергија вечерта, пак треба на настап. Ја тоа ме нервира и не можам да го сменам. Гледаш едниот Војска си е војска, како сакаш кажеш. Не, така едноставно ми е наштелува на организмот, се будам у 7, отварам очи. Боже, Боже. И ја би сакал да е така. Што никогаш не би направиле? Ајде. Никогаш не би убил човек. Добро, освен тоа? А, се подразбира. Тоа е тоа работа. А што знам. Не би повредил некој намерно. Добро. Па не знам. Таша би повредил. Таша. Таша како? Ако ме изнервира. Нешто од оние варијанти на банџи, манџи, такви некои екстремни работи. Ја никад, не, тоа нема шанси. Нема шанси? Не, не. Не? И со точак од Водно не би се спуштил никад. Шо збориш? Да. Ни за милион долари? Да. Не, а? За милион можда ќе размисли. Ќе си спазариме некако, ама Добро. Ама не сакам тие екстремни спортови, не можам ни да гледам. Не можеш да гледаш? Да, дека имам и страф и од висина и вака мајстори кои работат на скеле, кога ги гледам, ја вртам главата, не можам. Мислам дека ја ќе паднам. Да. А со каква работа би се занимавале ако не сте ова што сте? И да не е музикава во прашање. Да не е музика, Јас како дете многу сакав фудбалер да бидам, така ми остана како неостварена желба. Веројатно со спорт. До некој... Не, не, не. Само желба? Не, немав талент, ама сакав. А, немаш талент. А многу сакав фудбал и веројатно ако не би бил музичар, можда ете ќе се насочев таму. Да, да, да. Ја нешто со коли поврзано ќе беше. На пример, автомеханичар. Овие што ги возат или овие што ги прават? Па нешто или нешто поврзано со коли ќе беше. Аха. Може у салон ќе продаваше коли. Да, коли многу сакам, дали може сервис или нешто. Да. Многу ме интересираат коли, тоа ми е, читам за коли, за Значи, ја знам што може да ти изнервира. Ако некој ти кажа нешто против твојата кола. Да, не, немам со тоа проблем. Немаш? Не, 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 немам со тоа проблем. Добро. Ме интересираат коли. Сакам коли многу. Јас кога сакам да купувам возило, секогаш со Таша се консултирам, да ми каже коњажа и останати ствари за да. А, некој Не, сега е достапно, пример, све има на интернет и Јасно. Ето, кога сме кај она што е достапно, ај вака, кое е твоето видување за ова ново што го измислија јапонциве или новите батерии за коли? Тоа е окей све, тоа е Дали легитимно поддржуваш нова техниката, технологија да. во смисла, Јас си сакам бензин, си е бензин мирисот. Ама тоа е времето што си го носи своето и тоа не можеш. Немаш против. Тоа е така. Како би имал против компјутер што измислил, немам ништо. Јасно. Така е. Значи, поддржувач на нова технологија во Да, да, сакам, јас сум техноман, сакам нова технологија и читам тоа, ме интересира, многу сакам. Развој до кај е отидено, до Бога ми, отидени се многу, барем од она што е најавено и познато, така да, ако Сакам тоа да се гледам случи и олдтајмери како реставрираат на Discovery, оние што и тоа на YouTube гледам, тие ме интересира тоа. Да. Си сакам да гледам околу коли. Одлично. А ние сакаме да слушаме музика. Музика, музика. Пак свириме? Одамна, па да, бе. Вие Што да направиме? Свириме па реклами и завршуваме. Староградско, пак, ајде, Таша, староградско. Ајде нешто староградско да погодиме. Многу кратка емисија. Кога Е, имаме од трета да погодиме. Кога имаме Многу кратка музика во емисија за волку не викавте. Да, па толку. Зашто тешко? Па как, пак ќе ни дојдеш? Па добро, не викам не, ама. Значи, за оваа сезона доста ти е, Таше. За Пауза за ракија 5, да чекаме пак, а? Да. Што сакаш да посвирим? Па нешто староградско. А? Амал еден дај ми. Ма браво! Перфекто! Нешто поразлично. Супер, по-староградско од ова не можеше. Така е. Од Цар град некој. Да не ги заборавиме, многу битни. Да ги поздравиме. Реклами. Економско-пропагандни пораки, така е. Стално кога имаме музичари, немаме време. Тоа така му оди. Но верувам дека успеавме да ве задржиме и да ве расположиме вас кои што сте на телевизија Телма и гледате Никој како и денеска. Никој како, Игор и Ташко, ова вечер или ова попладне и само кусо пауза за ракија, што е следно? Следно е авторска музика, авторска песна со видеозапис исто така за многу брзо. Така да се надевам ќе го завршиме за брзо и ќе презентирам информации. Супер, ќе одите некаде надвор или тука сте во Македонија? За сега сме тука, да имаме доста ангажмани периодов тука, нема време за надвор. Добро, нема ни многу време, имаме песна. Пак староградска ќе фатиме, така? Продолжувате, исто верувам и ти, Да, да. Имаш удел во ова ново што се најавува. До пензија не го пуштаме. Нема, па, нема место, нема време. Се гледаме утре. Чао, чао. Завршуваме со музика. Ајде.